Здраво на сите, јас сум Стефани Јовановски, добродојдов во мојата ново видео на YouTube канал. Како што гледате по насладот, денеска играме Brawl Stars, затоа што ми даде еден другар идеја во коментари еве. И денеска чувам еден Big Box, значи чувам еден Big Box денес и треба, немам ништо за обградување, освен нита, ама нита не ја користам. Така да видиме прво што се наоѓа во Big Box. Значи, секојаш кога ќе пишува тука тап-тап, тогаш го отварам ја, затоа што тогаш имам најмногу среќа, не знам зошто, ама сега немав изгледа. И во сите мега боксови ќе чекам да кажа тап-тап и тогаш да го отворам и тогаш секојаш ми се паѓа чест айтеми. Значи, вака, сега прво ќе играме соло, затоа што гледам имам некој како се вика, предизвик. И да видиме со кој имам предизвик, со кој бролер имам предизвик. Ајде со кој предизвик ми е со ова 8. Е, нема веза, ајде, киграме со Роса, не сме играле. И сега трчекаме се собера 10 плеерс. И еве се собра више и ајде да започнеме. Значи, како и секогаш, прво идете кај поголемиот збир на кутии. И ги зимате, леле, овој мисли дека ќе му убие, многу е глуп. Види го, иде 0 на саат. Леле, 8-бит го сакам, ама не толку затоа што иде многу спор, значи 0 на саат иде. Ајде дојди, види го. И господе, ајде, чека да му го уништам ова. Да, така, ајде, сега се нервираш, ајде дојди. Дојди ако се нервираш, ајде. Види го, циган. Добре, ај, ќе го пуштиме, нека прави што сака у животот, ама може да губим на брзинка тука, ха-ха-ха. Така да супер губев и првиот човек што губе за ова видео. Имам сега улта, можам да искористам на овој циганов. Ајде, затоа што овој знам дека е јак броулер и затоа ја искористив ултата на него. Значи, еве Пени, како Пени, градача. Леле, ова циганско ме нервира. Ајде убијам, е така. Шоудаун! Сега ќе ме убија овој колт, мислам, никад се не предај, ама мислам дека ќе ме убија затоа што има повеќе такви, ама ајде, да. Добре губив, добре, прв сум, значи прв сум. 10 трофеи плюс имам, одамна не сум играл сега дури. Добро, ајде да идеме со некој друг бролер, затоа што знам дека ви се досадува и на секој батл ќе ги менјам, за да не би биде досадно. И за следно видео пишете во коментари кој бролер да го користам, дека не знам како сакате вие, еве ми ги сите. Ама ајде овој пат ќе го земам Рико. Рико ми е еден од омилените, затоа што е многу јак, значи многу демидж. Не знам како се вика, не ме везам. И еве овде доле одма кутија има. Гледате колку брзо ја искрши кутијата, значи 3 удари само. И таму има еден, мислам дека... Ама, еве, да. Има, дефинитивно. Ај нека ја пукне кутијава па да си ја земам. Добре, значи тактика брука. Убивам затоа што... Ајде, умри! Добро е. Чекај овој сега да го... Нуби! Леле, бе, Рико се убија. Добро, шест барем се добив. Окей, сега некој друг ќе земаме броулер, да не би биде досадно. Ке го земам овој пат... Не знам, ајде ќе ја земам Биби. Биби ќе ја земам последната рунда, ќе ја земам Би. Затоа што и таа е добра, не е лоша. Значи, идеме. Биби многу лесно видите како удира. Многу јако удира и затоа многу ми се свија бролеров. Чекај оваа сака замара тука Биби. Ја па Биби. Джеси. Или Джеки, како се викаше, појма немам. Добро, таман, две. Уште две... Не знам како се вика, тоа ви е геймови, јас ги викам, ама не се вика, така знам. Овој бул си седи во едно место за джабе. Ајде да го убијам. Е, таму нека го убија, тој е така. Значи, зоната, можеше само да го бутнам вака, можам да го бутнам и да...
И зоната да го убия. Сега ќе дадам еден бабл гам. Чекай, бе, другата биби. Леле, не ја поготив. Леле, циганка. Леле, сега ќе видим. Бо само да... Ова да го изкршам. Окей, ајде сега. Пени да ја убиеме, ако можеме. Чекай. Циганка една. Суратка. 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 Ме уби. Ле, глупача. Глупача. Еден плюс трофей. Добра, ајде, нема везе. Ке ја завршим ова... Овој предизвик ќе го завршим од соло. Само да видам со кој бролер сега да идам. Ај, кидаме со... Бо е добар во сите, ама... Ај, не, овој пат ќе го земам... Ке ја земам или ке го земам... Со Карла не сум играл многу, ама ајде ке ја земам неизе. Идеме плей, значи... Да се собера 10, еве се собра и да идеме во нов бетл, значи нов бетл со Карла. И кажете ми кој ви е омилен бролер, може би тој ќе го играм два пати. И да, чекај овој гледам дека споро собира вакво за да... Добро, ќе го убијав. Суратко! Ти се најде тука сега, глупача една. Бегај, побрзо. Добре, избегав. Е, ја уби, е, супер, чека да си земам геймче, само ова да го искршам, додека ова, најдете. И, окей, ајде, сега да идеме на друга кутија и ќе ги земам овие две, ако овие ми дозволуваат. Зато што нема ништо чудно да дојде, е, кажав, овој суратов сега дојде. Сурат. Види, сега, и сега со поко треба да се борам, што има 9 вакви геймови што ги викам ја. Е, па нема да се борам, бе. Ке берам. Не, зашто да берам, нека ме убија. Чекате само да го земам ова. Е, така. И сега ќе идам да се борам. Вајда ќе ме убија. Што е? Чекај, види го. А, брука. Се предаде. Не ми се верува. Се предада. Значи, окей, ајде ќе изиграме уште еден батл. И ќе завршувам видео, затоа што више... Уште малку ќе биде 10 минути видео. Значи, ќе го земам овој пат Гейл. Или кој да го земам? Ајде, Гейл, добар, Гейл. Или Би. Кој кажав? Би ли кажав? Да, Би кажав. Ако сакате, ќе го играм и Гейл следното видео од Brawl Stars 100% кина. И ајде идеме сега со Би да испукаме кути, како кажав. Многу малку демеџ става, ама кога ќе удрам некој се собира и после како жолто се собира. Мислам дека знаете и тоа е јако кај Неза, буквално да не биде само вака. Сега ќе ви покажам, например. Ајде, кај е жртвата? Кај е жртвата? Е, не е жртвата. Морам. Ајде. Видете, гледате жолто. И сега, ете, губив со еден удар, дека ми се собра тоа жолто, тоа пчел. А што е? Што е? Сега вака, ќе направам и ќе убијам. Е, сега имам жолто, супер. Кој ќе биде жртвата сега за ово? Дојди слободно бе, слободно бе. Иначе, така направив с устата, ама овој на крај ме уби. Ама нема везе, мислам дека доволно е за денес играње, ама го завршивме овој. Ова, како се вика, не знам. И тоа би било тоа од ова видео, се надавам дека ви се допадна, ако ви се допадна, нема да забравите да ставите лайк, се subscribe се на мој канал, а ние се гледам во следното видео. Чао!